националнационистите. Првоосомничениот дека ги организирал грабнувањата и дека лично со пиштол ги убил 14-годишната Вања Ѓорчевска од Скопје и 74-годишниот Панче Жежовски од Велес. Љупчо Палевски Палчо излегол од Македонија на 30 ноември, само неколку дена по убиството на девојчето. Отишол прво во Србија, па оттаму во Бугарија. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски негира дека некој во полицијата му шепнал на Палчо дека е осомничен за да избега. Во моментот кога ја напуштил државата, тој воопшто не бил осомничен. Во последните години Палевски и беше познат на јавноста преку неговите обскурни политички движења, YouTube подкастите во кои ширеше теории на заговор, крајно десничарски ставови и националистички пораки. Додека цела Македонија трагаше по детето за чие убиство е осомничен, Палевски си објавувал политички пораки и Facebook беседи за перењето пари во Македонија. Токму неговото политичко движење Десна, преку кое е активен на Фейсбук, е врската со двајцата други осомничени. Движењето е опишано како прирачник на чистите сирови идеи. Велибор Манев и Владко Кешишев на Фейсбук објавуваат заеднички фотографии со Палевски и символиката која ја користи крајната десница. За киднапирањата и убиствата има петмина осомничени. Палевски е во бегство. Се уште не е докрај расветлена улогата на таткото на убиеното девојче и тројца кои се веќе во притвор. Велибор Манев, Владко Кешишев и карате мајсторот Боре Видевски признале се. Според нивните сведочења, Палевски лично ги извршил двете убиства на кои присуствувале двајца различни осомничени кои сведочеле на нив. Во просториите на основното јавно обвинителство, тројцата од сите петмина инволвирани за кои што постои основи на сомнение во овој момент дека се извршители на овие кривично-правни действија, имаме признание за целокупниот ангажман нивен тек на настанот, кој какви действија презел и кој со што и зошто бил задолжен во текот на сите овие активности преземени од нивна страна. Детето било грабнато за да се бара откуп од мајката, но нешто тргнало спротивно на планот и било убиено 3 часа по грабнувањето. Нејасно е како Палевски, кој вртеше милионски бизниси во 90-тите, дошол до ниво да киднапира дете за изнуда од десетици илјади евра. Во 90-тите, сега згаснатата фирма на Палевски, УПА Ентерпрајз, градеше многу згради во Скопско Дебармаало. Најпозната е зградата Тифани на крајот на Партизанска во центар. Позната му била и зградата каде што живееше и од каде што беше грабната малата Вања. Токму неговата фирма ја градела. Затоа сведочи и имотниот лист според кој заедничките простории во зградата се уште се водат на УПА Ентерпрајз. Во политиката стана познат како председател на градската организација на СДСМ. Потоа стана собственик на своевремено најпопуларниот неделник Старт, во кој работеа познати новинарски имиња и на телевизијата ТВ Скопје, со која не постигна медиумски успех. Неговото политичко движење Трета пред неколку години се спои со партијата Глас за Македонија на одметнатата СДСМовка Солза Грчева. Во мај годинава Палевски бил уапсен во близина на тунелите Демиркапија Јаворица зашто носел пиштол без дозвола. Наводно бил фатен заедно со уште 3 други лица како бараат злато, а се обидал да го фрли пиштолот за кој имал само дозвола за поседување, но не и за носење. Во 2021-та пцуел инспектори од финансиската полиција додека жена му била таму на распит. Во 2019-та беше уапсен на аеродромот Никола Тесла во Белград по хрватска потерница заради постапка за неплатен долг. Според судските списи, тој бил чест гостин на македонските судови, каде што најчесто се појавувал во спорови за пари. Двојно убиство, од кое едно на дете, е сосема поинаква ситуација.